Болестите кои ги пренесуваат комарците, крлежите и сличните инсекти претставуваат растечка опасност по светската популација. Под мотото „Векторски заразни болести, мал убод, голема закана“ се одбележуваше Светскиот ден на здравјето. Од Центарот за јавно здравје Велес велат дека овогодишната кампања се одбележува со цел подигнување на свеста за значењето на векторските болести и можните последици по здравјето на луѓето, како и подигнување на нивото на знаење за можностите и превенцијата. Крлежите се доста значајни во пренесувањето на јапонскиот енцефалитис, на лаишманијата и на лајмската болест. Ние немаме сѐ уште толкав проблем, меѓутоа земјите каде што имаат голема популација на домашни миленичиња што ги шетаат по парковите, веќе имаат огромен број на крлежи кои што ги пренесуваат тие болести. Исто и глувците се пренесувачи на смртоносни заболувања. Заради тоа, нашето здравство презеде ангажман. За заштита од комарци лани се направија доста третмани и беше успешно спроведено. Векторските заразни болести се болести чиј преносител е бактерија, вирус кој го пренесуваат вектори, комарци, крлежи и други видови инсекти. За заштита од овие болести, Центарот за јавно здравје апелира до велешани да бидат внимателни и да ги почитуваат препораките од лекарите. Е потребно да се постават мрежи на прозорците, да не влегуваат комарци дома, да се користи облека во вечерните часови и во раните утрински, кога се активни комарците, да се носи облека со долги ракави, да се заштитат со оние средства одбивачки, репеленти што се викаат. И да се заштити, посебно за семејствата, зборам за селата, да се заштити луѓето да бидат свесни дека комарците се размножуваат во стари гуми каде што заврнало па застојало вода, во конзерви, во барички, да се заштитат самите себе луѓето. Векторските заразни болести сочинуваат 17% од глобалните заразни болести, а најсмртоносната меѓу нив е маларијата, од која во светот годишно умираат 1,2 милиони луѓе, претежно африкански деца, помлади од 5 години.